Работи ме веќе 20 години на полето на компјутерската лингвистика и специјално на македонскиот речник, дигитален речник. Дигитализацијата е иднината на еден јазик, затоа што јазикот го прави достапен на секаде. Значи, и пред неколку години се поврзавме со професорот Зоран Здравев овде заеднички да направиме некој проект и се договоривме да почнеме со дигитализација на стари ресурси и тоа беше иницијалната каписта за со нашата соработка со УГД. А од друга страна, јас лично како бивш Штипјанец, роден во Штип, исто ми асоцира, ми, значи, сакам да направам нешто и за нашиот град тука. И затоа многу ми е драго и што дојдовме до ваква соработка. Првата верзија на дигиталниот речник на македонскиот јазик се појави 2009 година. Значи, ние сме веќе 24 години за користење, во меѓувреме исто така, што е предност на дигиталниот речник, грешките кои секогаш ги постојат во речниците, ги се јавуваат луѓето со грешки и ние можеме да ги поправиме онлайн, директно да ги поправиме. И затоа речникот во моментот има голем квалитет, висок квалитет. И мислам во моментот немаме многу, имаме тројца, четворица кои се уште го одржуваат, затоа што се надеваме дека, затоа што проектот како таков е на степен кај што еден не може сам да го води понатаму. Затоа мора да се најде соработка. Речник, мислам и јазикот е голема работа. Јазикот е поле кај што кое постојано се менува, кое постојано треба да се работи оти и да се и секој речник, да не само речник, туку и околината на речникот мора постојано да се поправа, да се исправа. Имаме можност да го промовираме, веќе подолго да ја промовираме соработката помеѓу господинот Чинаси Деребај, кој што е родом од Штип, кој што живее и работи во Германија и е автор на дигиталниот речник на македонскиот јазик. Универзитетот преку лабораторијата за дигитални ресурси и отворен пристап подолго време соработува на оваа тема. Ние го хостираме на нашите дигитални ресурси речникот и се надевам дека со заедничка соработка ќе успеат да направат да овозможат да имаме поголема употреба и избогатување на нашиот македонски јазик и во дигиталниот свет, бидејќи тоа навистина ќе биде важно во периодот во кој што престои.